Укинување на радиодифузната такса предложи СДСМ на денешната комисија за транспорт и врски. Една од причините за ваквиот предлог според опозицијата е тоа што граѓаните досегашната давачка кон МРТ ја доживувале како казна. Ние всушност предлагаме овие 67% или сума сумарум околу 860 милиони денари кои сега се издвојуваат за финансирање на македонската радиотелевизија преку радиодифузната такса да се обезбедат од буџетот на Република Македонија, односно во вредност од половина процент од вкупната вредност на буџетот на Република Македонија. Досегашниот начин на финансирање на МРТ според Тунтев не е во согласно со целта за заштита на интересите на корисниците на радиодифузниот сервис. Најголемиот дел од граѓаните се изложени на малтретирање, на непотребни финансиски издатоци, затоа што управата за јавни приходи заради неажурност на медиумот, односно на македонската радиотелевизија, честопати ги блокира сметките, па се дополнителни средства за одблокирање на сметките, тоа се секојдневни нервози. За неговиот сопартиец Маријанчо Николов однапред бил познат исходот за подршката на нивниот предлог од страна на пратениците на власт. Не се случило ниту едно законско решение предложено од страна на опозицијата да биде прифатено во ова собрание. Најчесто образложението е дека се работи за популизам, за додворување на гласачите. Не знам која би била причината за ова ваша популистичка мерка која што тука ја воведовте. Сигурно тоа е додворување на граѓаните во предизборна кампања. Во предлогот на СДСМ Затуровска, како што рече, забележува изигрување на договорот од Пржино. Затуровска го предочи владиното мислење за предлогот на СДСМ. Наплатата на радиодифузната такса во изминативе неколку години бележи постојан тренд на пораст, што е во функција на обезбедување на финансиска независност и стабилност на македонската радиотелевизија. ВМРО ДПМН, како што потенцира Затуровска, нема да го прифати предлогот на СДСМ за укинување на радиодифузната такса.